Ljubitelji na sportu, dobro večer. Po pauzi od dva i nešto mjeseca je potpuno smo zajedno u emisiji od Arena. I potpuno naša glavna tema će bide futbol, da ne gubime vreme. Znajte, kao običajno, sa mene u studiju to ima gosti, ovaj pat je samo jedan. Međutim, kako što veli narod, jedan nama vredan, ja nakon što ti vi kažem za koga se rabate, vi je dobro ga poznavate. E, ovako, znači, kako futboler igra za napolje kod Kruševac, Rabotnički, Makedonija. Peto mjesto u Jugoslavije su Vardar, menadžer na Vardar, bilo tripati šampion na Makedonija, 28 nadprevari oficijalni na UEFA, organizator na dva turnira, 50 internacionalni transferi napravili, tako ratavu, scout na Heneve na 2001. godina, cementarnica generalni menadžer, Rabotnički 2004. godina generalni menadžer, i tako sportski direktor, generalni menadžer i tako ratavu, medali, nagradi i slično su jedan zbor. Moj večerašnji gost je gospodina Dragan Tomaski. Dragan, dobro večer, dobro mi deliva emisijela. I kako što, onako su, dene se moderno da se kaže, ne li? Ili si analitičar ili si sovjetnik? Ti spadnula na prva ta grupa u futbolski analitičar i stvarno da iskusu to što ga imate. Pa da, prvi se, dobro večer na vas, dobro večer na gledačite na televizija Sonce. Blagodaram za pokanata. I na istina mi je zadovoljstvo da učestvujem kao i vas u emisija. Особено благодарение на фактот што ова е една од редките емисии каде што луѓето врзани за спортот и фудбалот можат да си го кажат своето мислење, евентуално да продискутираат на актуелни теми. Така да верувам дека оние влюбеници во фудбалот и во спортот во Македонија, дека со задоволство гледа ваша емисија. Се радувам јас дека во текот на емисијата ќе имаме прилика да поразговараме, со оглед на тоа што Основни е во ведни минути што ќе ги имаме. Телефоните ќе бидат отворени, ќе може да се јави секој и да разговара и со тебе. А и да постави прашања, ќе каже своје мислење и... Да, ќе ми биде посебно задоволство ако се јави некој гледач. Значи, нема прашање на кое што не сум спремен да одговорам. А малку во брзањето, во представувањето ти рече нешто два турнира, не се тие некакви турнири, него беа две гостувања на Вардар, во турнеи во Австралија и во Јужна Америка, нешто што ретко дека ќе се повтори. Во Бразија, Аргентина, Уругвај, да. Да, така да не биде вака сватено дека два турнира. Оне во брзањето, што е многу интересно за кое што сакам и да поразговараме во текот на емисијава, тоа е проектот Балканска лига, ти беше еден, може би и прв, кој што го предложи, уште далечната... Без може би. Да? Без може би, да. Уште далечната... 92-а, на 4 февруари, да, прв пат ја кажано во тој момент. Така, ќе поразговараме, еве имаме и документи во врска со тоа. Како еден, значи... Ти ми простиш ако обрзањето, јас во интерес на времето, нели, за да можеме да поразговараме нешто и промашив нешто и скокнав. Меѓутоа, пак велам во текот на емисијата за се ќе поразговараме по одам. Тема на емисијава е, Драган, те повекав како долгогодишен искусен фудбалски работник, ајде, и како фудбалер, и како менаджер, и потоа, нели, темата е каде оди македонскиот фудбал. Значи, почна домашното првенство, почна квалификациите во Европско првенство на репрезентативен план. Клубски видовме како поминавме, никако, значи испаднавме уште првите две-три кола. Петти ден од Шпанија, некој ќе каже па добро, тоа е Шпанија, не се согласувам, нека е Шпанија. Каде оди македонскиот фудбал? Вака како што те наравам. Па секако дека ова е исклучително комплексно прашање и не е доволен саат или ден да се одговори на ова прашање. А со оглед на тоа да прашањето предпоставува претходно да се направи анализа каде сме биле, зашто сме биле тамо каде што сме биле, каде одиме и зашто одиме тамо каде што одиме. Значи, ако збориме за македонскиот фудбал со оглед дека во самостојна Македонија, значи, бидејќи прв пат, бевме и прв пат и шампиони, 92-та година на првата лига национална, уште во тоа време,
Ако збориме за оние тенденции кои што се случуваа во фудбалот, јас инсистирав на неколку работи кои што беа, тоа беше мала лига и тоа беше се една споредна работа, меѓу тоа, гледам се, се реализира лига на Б-тимови. Тоа се на прв поглед немногу битни работи, меѓу тоа идејата беше уште од тогаш, македонскиот фудбал кога ќе тргне, да обезбеди една константност, една концентрација на квалитет и да обезбеди да во лигата играат толку професионални екипи, колку што нашата држава, економија, спорт и фудбал го дозволуваат. Се тргна по потполно спротивен пат, направивме една туристичка лига од 18 клуба и знаете во меѓувреме што се се случуваше. Значи, некои работи кои што треба да бидат она што треба да се потенцира во однос на развојот на фудбалот во Македонија, станаа споредни. И во целиот изминат период постои една борба за позиција, борба за позиција во фудбалската федерација. Значи, ситуација имавме каде што наместо да интензитетот на активностите бидат усмерени кон тоа како да направиме подобар македонски фудбал, интензитетот беше кој ќе обезбеди колку гласови, кој ќе биде председател. И... Значи, тоа уште од првиот избор го прати македонскиот фудбал со години, значи 20-тина години. Значи, одвлечена е силата на фудбалските работници во еден правец кој што нема врска со рационално планирање на една активност, како што е фудбалот. Втората работа, не постои период во овие 20 години кога сите фудбалски работници во Македонија се сплотиле, били како едно, рекле, дајте да ги заборавиме нашите лични интереси, дајте да заборавиме се споредно, дајте сите да му помогнеме на фудбалот во Македонија, затоа што фудбалот во Македонија па и не е споредна работа. И ако баш, ако видите тука дека 2001-а и предвидов дека фудбалот нема да биде најпопуларен спорт во Македонија и дека ракометот и кошарката ќе отидат понапред и за жал тоа се случи. Значи, елементите кои придонесува до ова се многу многубројни, а до што и дојдовме? Тоа се овие дописи, ова што го држам во рака, се извинам. Да? Тоа е што го држам во рака, кога испуштиме неколку шанси за да се фалира фудбалот. Да, ќе ги споменам и тие. Меѓутоа, од кај дојдовме? Значи, дојдовме од ситуација кога ја победивме на Словенија со 4:1, кога со Црна Гора не сакавме ни да играме, фигуративно речено, дека сега може, им гледаме далеку во петиците. Значи, во македонскиот фудбал имаше неколку моменти. Прво, постои една генерална оценка за македонскиот фудбал дека, како да го наречам, да не искочи незгодно, е блютав, е гнасен дури. Дека најголем дел на луѓето кои што работат во македонскиот фудбал се дури и криминалци и да не наречам што се како. И морам да признаам дека во еден дел јавността е во право. Иако постои голем дел на фудбалски љубеници кои несебично во овие години се обидуваа да му помогнат пред се на фудбалот, а потоа. Поради едно такво општо размислување, многу ретко бевме во ситуација да се создаде еуфорија. Имаше, јас памтам една таква ситуација, тоа беше кога македонската репрезентација одигра со Англија 2-2 во Лондон беше. Тогаш Вардар истата година отиде далеку и малку фалеше да се прв пласира во Лига. Поигра на случај тогаш и Цементарница помина едно коло во УЕФА како апсолутен аутсайдер. И со Турција одигравме нерешено и се создаде една малку атмосфера околу фудбалот каде што можеше да се сдружат многу сили. Зашто зборам многу сили? Значи, низ овој период... Се создаде така наречена критична маса. Да, во тој момент имаше критична маса, но немаше кој да ја организира. За жал, јас со тогашниот председател разговарав да не бидеме еуфорични, да не летаме во облаци, туку да го искористиме тој момент, кога во државата за прв пат влада е позитивна атмосфера кон фудбалот, кога во парламентот имаме многу луѓе кои што беа директно врзани со фудбалот и спортот,
кога другите федерации ќе поидеа по фудбалската федерација, кога другите институции спортски исто во тој момент ќе беше и како да кажам и маркетиншки добро да бидат тука за да се покрене една иницијатива за да се направи систем на функционирање на македонскиот фудбал, кај што еден македонскиот спорт може би. Македонскиот спорт кај што една од основите беше регулирање на односите внатре во спортските организации и стимулирање на оние кои би инвестирале во спортот. Имаше опречни мислење и многу често се кажа дека сега ќе им дозволиме они да ќе перат пари. Државата има многу инструменти тоа да го спречи. Значи тоа не беше причина тоа да не се направи. Меѓутоа нашата традиционална неслога, традиционално неразбирања, не единство и се тоа и во тој момент овој пресудија и му дадоа печат на се повлече таа идеја. Но јас разговарав со председателот, мислев дека председателот на Фудбалска федерација на Македонија беше тој кој што требаше да направи иницијатива. Како најголема федерација, како најголема федерација и како најпопуларна. Како нај во тој момент исклучително популярна. Значи, тие моменти се испуштија, тоа беше пенал по мене. Потоа се случува многу работи во однос на тоа кој и како влегуваше во фудбал, мотивите на тие што влегуваа во фудбал, прљавштини кои искачаа интерни, надворешни кои што искачаа на видело и не е за чудење она каде сме денеска. Така. Каква е ситуацијата денес? Може ли да се поведе таква иницијатива и кој треба да ја поведе? Дали имаме на критична маса што имахме тогаш? Значи, и кои се шансите да би успеало тоа? Значи, ние... Значи, исто опрашање што ти го кажа како промашено тогаш, може ли се повтори тој пенал? Ние генерално имаме сериозни проблеми. Сериозните проблеми се огледаат на многу работи, но ми се чини најповеќе во изгубените критериуми на вредности и во овозможување на оние што знаат и можат да помогнат не само во, да кажеме, во федерацијата, туку и во клубовите и во некои други иницијативи врзани за спортот. Значи, јас ќе споменам она што ни се случи сега и што е интересно, две интересни работи кои што се актуелни. Последно беше надпреварот со Шпанија на селекцијата. Во меѓувреме се случи нели кандидатура наша за европски шампионат и сето тоа и за двете работи имам коментар, бидејќи ме нарековте аналитичар, нели? И јас ќе се обидам, не мора сите да се сложат со тоа што ќе го кажам. Хајде одиме една по една. Смената на селекторот и поразот во Шпанија, можеме да ги искоментираме? Значи, требаше ли да Многу од нас коментираат. Нешто во што сите сме во право е тоа дека не е срамота да изгубиш од Шпанија 5-1, па да изгубиш и повеќе. Тука апсолутно ќе можеме да се сложиме сите. Она кај што не се слагаме и она што не продира во јавноста, тоа се некои работи кои му предходат на тоа и самиот чин и организација на не само на тој натпревар. Значи пред се нејасни се критериумите за избор на селектор. Ја немам ништо против Бошко Ѓуровски, веројатно е и добар човек и добар тренер, меѓутоа мене не ми е јасно како овој дојде до ситуација. Да. Втората работа која што не ми е јасна, значи веќе малку се разбирам во фудбал и изборот на играчи за тој натпревар. Третата работа што не ми е јасна, зашто и така избраните играчи играа на места кај што не играат во своите клубови, еден дел на играчи. И четвртата работа нема многу да ја елаборирам околу тактичката поставеност. Тоа може ли да ти поставам уште едно прашање во овие четири кои што ти ги елаборираш на кратко, смената на Бобан Бобовски од селектор 21 година. За мене исто така. Нејасна работа со имаше ли логика?
го освоевме тоа место што го освоевме, постојано, не е значи, биде предпостојано. Идете на 5-6 играчи у Лига оваа селекција. Бобан Бумски подолго работеше со нашата млада селекција. Ја знам и методологијата по која работи. И Бобан Бабунски во еден негов сегмент, значи нема да го опишувам комплетно, него ќе опишам тамо каде што би требало да има предности, каде што ние тука треба да го искористиме. Значи човекот 6 месеци живее во Мадрид и Барселона, 6 месеци е во Македонија. Ја колку што знам, е на секој тренинг на Барселона и на Реал Мадрид. Ја колку што знам, интензивно ги следи сите модерни збиднувања во фудбалот. И апсолутно е нејасно да еден таков потенцијал не биде искористен тука. Да, он имаше и одлични резултати со младата селекција и лоши, и полоши, да кажеме. Меѓутоа... Меѓутоа, извини само, значи... не бевме надиграни од никого. Ние губевме, младата селекција губеше, да? Се ќе каже, некој може да гледачите резултатите го држат селекторот. Меѓутоа, се создал игра со која што бевме равноправни со останатите репрезентации кои што во нашите група важаја како фаворити. Апсолутно не се согласувам дека резултатите треба да го држат селекторот на младите селекции. Значи, некој рекол тоа воопшто зборам тренерот, селекторот. Значи, ме подсетивте на една друга ситуација. Ме подсетивте на времето кога дојде Тошак да биде селектор на Македонија. Тоа беше еден идеален момент сојузот да направи еден пресврт во својата стратегија, зашто ние можеме да сакаме, можеме да се лажеме, можеме што сакате да збориме овој кај ни е местото во европскиот фудбал. Нашето место во европскиот фудбал е се подалеку од европското место. Да. Значи, знам дека на многу нема да им се допадне ваквиот коментар, меѓутоа тоа е факт. Ние нема да излеземе од ваквата ситуација додека тоа не го сфатиме и додека не се ставиме улога и се организираме за тој факт да го направиме, да за година, две, три, четири, да се гледа дека постои иднина на македонскиот фудбал. Затоа што млади таленти има, изворени млади таленти има. Значи, во моментот кога беше поставен Тошак за селектор, нас ни беше јасно на сите у Македонија, 2 милиона и колку бевме, дека Македонија од четврто место не може да бъде погледа. А имавме фантастична ситуација, на многу млади играчи во U21 репрезентацијата, кои што денеска играат, меѓутоа, како да кажам, некако раштркано е, те играат, те не играат, те се тука, те не се тука. Значи, многу од тие, најмалку 6-7 играчи, кои во комбинација со искусните и квалитетни во тој момент, пред се сигурно Новевски, Пандев и неколку други играчи, можевме да направиме еден концепт каде што ќе можеше да се види и да се побара некоја шанса баш во овие години сега што доаѓаат. И ќе имавме континуитет? Значи, ќе имавме континуитет, играчите ги беа со искуство, со многу поголемо искуство. Играчите на тој начин ќе им се обезбедеше веројатно и подобар третман во собствените клубови, што е многу битно, бидејќи знаеме каков е третманот на поголемиот дел на македонските играчи. Дрега, најдолиме ова прашање по прашање. Стадионот? Не, реку без репрезентација, проќе збориме. Погрешна поставеност на играчи? Се, кој е по стадионот или... Ајде, прво, пошто почнахме со Шпанија, не е срамото да се загуби од Шпанија пред спремена. Добро. Меѓутоа, погледнах, спомнавме... Значи, нема да... тактиката нема да се меша. Значи, тоа не е тактика. Иако, нели, Беф и аналитичар и стручен коментатор на многу големи фудбалски настани, значи, видите вака, нелогично е да еден играч, нема да го кажеме нели сега името, да во својот клуб игра на одредена позиција. Таму кај што игра, предпоставиме дека тоа е во странство, има тренер кој што е со него од сабајле до вечер, со години. Му ги знае сите карактеристики и го поставува на одредена позиција, каде што веројатно оценил дека највеќе ќе пружи. Без да се почувствуваат навредени нашиве тренери кои што биле селектори и сето тоа, тие сите мечтаат да бидат у позицијата на тој тренер, тамо некаде, кој што ги тренира нашите играчи во Европа. И апсолутно е нелогично да во еден таков надпревар, да им се бараат
нови позиции, тоа скоро диаметрално спротивни во однос на тоа што се игра. Тоа не се работи бидејќи тимот е организам. Тимот постои неверојатна меѓусебна зависност помеѓу играчите. Значи, секој мали померање, тоа е исто како мозаикот, што го имаме, ако исфрлиме некоја коцкичка од мозаикот, ќе ни треба многу за да го ја склопиме целината. Втората работа беше, ако добро се сеќавам, изборот на играчи. Дојде до многу откажувања. Дали оправдано или неоправдано од играчите, не знам. Значи, дали дојде да ги прегледа повредените наш тренер, кој наш лекар, како што е вообичаено и задолжително, нели? Сепак, во тој дел не би навлагал многу, бидејќи изборот на играчи е субјективна работа, и јас можам да кажам дека по мене не беше најдобриот избор, али тоа е моје мислење. Значи, сите може да кажат кои си ти сест, да ни кажеш, како пример, нели? Ајде, вака, јас морам да прашам. Мене ме копка, значи, ако знаеш, јас те молам интерес на публиката да одговориш. Или барем твоите сомнежи, кажи ги. Двајцата Бабовски, Давид и Доријан се, едниот е во Реал, нели другиот е во Барселона, се не само за Македонија, него и Шпанија, вели дека се едни бисери кои што треба да се негуваат и набрзо ќе бидат дојдени во вистинското свет. Постариот Бабовски е 20 на години, 20 и нешто, не е мал за да заигра оваа репрезентација. Дали беше повикан, како што знам јас, не? Дали Бобан Бабовски имаше влијание на нивното недоаѓање? Сепак ми поставувате прашање на кои навистина не можам да одговорам. Сомнежите чисто навивачки. Значи и сомнеж, да искажам сомнеж, овој не би било добро. Меѓутоа лично мислам да Давид дека е добро што не беше дел на таа репрезентација. Тоа е моја лично мислење во тој момент. Значи, мислам дека сите 2 милиона луѓе тука без сомнение знаат дека тие две наши деца се иднината на македонскиот фудбал и дека да треба да бидат негувани, што и нив не им дава право да можда тоа го евентуално во некои ситуации злоупотребуваат. Меѓутоа, не сум почувствувал некаква таква интенција. И стално што викам, она малку сме. Дајте да се обединиме како во делот, фудбалскиот дел. Ја знам дека, например, имаше ситуации кога можевме уште неколку многу интересни играчи да доведеме тука кој има македонски пасош, а не дојде во Македонија, па еден отиде во Босна да играе, другот иде во... И така, значи се случува, да. И кога сме кето малиот Бабовски од Реал Мадрид веќе го врбуваат игра за Шпанија? Па не ги имам тие информации. Гледам дека дебютирал во Лигата на младите шампиони, значи во неделата дека дебютирал, малку и погледав, играше 20-25 минути. И јас не знам, мислам дека се зависи од нас. Дека помалку зависи од шпанците, отколку од нас. Драган, имаш неколку искажувања, значи во текот на твојата долгогодишна работа, каде што се покажа како едноставно визионер, да кажам, предвиде дека ќе ни бидат затворени вратите за наши фудбалери на Запад, дека ќе биде ориентацијата кон Турција и кон Исток, да речи, мислам, Русија и понатаму. Па предвиде дека и тамо ќе биде се потешко нашите да се пробиваат. Зошто е тоа така и кој е патот по кој што би требало да се тргне? Значи, упорно инсистирам на тоа. Може би упорно го кажува што вам биде тоа. Вака, значи, 2001 година у септември месец се сменија прописите. ФИФА донесе под притисок на Европската Унија, донесе нови прописи во врска со слободното движење на работна сила, односно на фудбалери, и се устроја некои нови, како да кажам, правила. Тие системи, бидејќи учествував во еден дел во создавањето на тие системи, по игра на случај, бидејќи бев во Белгија и во Холандија, бара преструктурирање на фудбалот. Односно, значи, едно не е спорно. Значи, дека имаме таленти, тука сите, поготово ако го споредиме тоа во однос на број на население, во однос на услови и сето тоа апсолутно не е спорно. Значи, нашиот пат беше
координирано две работи. Една работа значи да им се овозможи на луѓето кои што сакаат да инвестираат, да им се овозможи да можат да видат бенефит од тоа, затоа што објективно 80% од луѓето кои што влегува во македонскиот фудбал да инвестираат, на ум има брз профит. Во фудбалот не постои на легален начин брз профит. Значи во фудбалот постои, да, тие што така сака, па отида на кладионица, па не знам ова, па не знам она. Значи во фудбалот стои, постои систем, инфраструктура, стручна работа, долгорочна стручна работа, примена на најсовремени методи, едукација и производство на фудбалери. Значи, во Македонија, во што е предноста на Македонија? Значи, ефтино производство на фудбалери. Ако споредиме со производство на еден фудбалер во Германија, Шпанија, Италија, кај нас е тоа производство бар 50 пати поефтино него што е таму. Значи, требаше да биде јавно обеладената таа свест дека фудбалот не само што игра некоја улога на као репрезентент, маркетинг, пропаганда и сето тоа. Фудбалот е место каде што може економски профит да се направи. Па истото тоа го имам на пример во она што го напишав Државата и спортот. Значи фудбалот може да доведе многу големи економски ефекти, финансиски ефекти. Меѓутоа треба тој што ќе влезе во фудбалот да инвестира да сочека. Значи не може тоа да го направи за година, две. Мене ми е драго што можам да споменам дека во оваа ситуација, ќе збориме сигурно и за македонскиот фудбал, дека еден клуб е блиску до оној некоја моја замисла од тоа време, дека треба да се прави комбинација со фаворизација на младите категории. Значи сега границата се спушти, порано беше 12 години, сега дури од 8, 9, 10 години. Ова е за тоа. И комбинација на еден, да ти кажем, тежнење кон успех, низ еден природен микс на повозрастни играчи и млади играчи, кои што треба возрастните играчи да ги искористат, да побрзо се едуцираат. Значи, тој нивни развој да оди по максимално можен пат во однос на условите кои што ги имаме. Сега би сакал го објасни, не ти го објасниш. Значи, во дневник, уште 2001 година, имаш напишено овака. Крајно време, луѓето што го водат фудбалот кај нас, значи, се внесува за тогашните, нели? Предпоставам и за сегашните, исто тоа важи. Да преземат итни мерки за вклучување на сите расположени фудбалски потенцијали во обезбедувањето услови, организирањето и одредувањето на стратегија за развој и конечно во обезбедувањето на државата да ја свати функцијата на спортот, пред се фудбалот, од аспект дека тоа е профитабилен и оти тоа е одличен репрезент на земјата. Дали сметаш дека државата не го знае доволно тоа и дека треба некој да го обезбеди? Па, сигурен сум дека не го знае. Затоа што да го знае, секој, да кажем, човек кој што функционира на база на логика, би направил нешто за тоа да го направи. Меѓутоа, значи, кога збориме за државата, државата има своји приоритети. Дали разбрала државата дека тоа не е последен приоритет, тоа веќе е друго прашање. Меѓутоа, државата си има приоритети. По мене, јас сум и спортски човек, меѓутоа сум бил и стопанственик. Значи, ја од сите аспекти гледано, овој би направил се, да кажеме, и тоа со многу малку, државата не треба да инвестира, државата не треба да финансира. Државата треба да обезбеди систем, да помогне да се обезбеди систем. Значи, тоа не е нешто многу. Меѓутоа, искрено да кажам, и во делот на спортот и на фудбалот, во еден дел, поради недостаток на критериум, беа луѓе кои што едноставно и не знаат тоа да го направат. Значи, да не се лажеме, знам дека многу ќе ме караат и ќе ме критикуваат ради ваков начин. Те критикуваат и вак и онак. Да, меѓутоа тоа е вистината, от таа вистина нема да бега и се до тогаш, додека не се освестиме и додека не кажеме,
нема околу мене да бидат другари вакви или онакви, или роднини, или не знам што, него ќе бидат најспособните, проверени. А тука го опфаќам и елементот на неизвалкани, чесни луѓе, кои што дале и се даваат за фудбалот, се до тогаш ќе Европа ќе ни бега. Тоа е најтешкото. Да ги избереш неизвалканите. Вете, секој за секој го извокам денес. Тоа е значи малку и релативно прашање, меѓутоа постојат како да кажам параметри. Постојат чиненици, како би кажале, факти. Постојат факти за тоа. Ајде да направиме една мала пауза. Едно 3-4 минути пауза, да ми се реклами, преди се вратиме на студиото. Имаме што многу да разговараме, а половина емисија веќе помине. Е, направивме кратка пауза, почитувани гледачи, се вратиме во студиото. Мој вечерашен гостин е Драган Томовски, вам добро познат. Сакаме да реков кога ја прекинав емисијата, дека има за што да разговараме во смисла на оние критериуми што се критериуми на оние работи кои што се направени, а може да бидат и подобри, една од нив е стадионот. Градски стадион со кој што Македонија и Скопје учествуваше во изборот на земја, град, каде што би требало да се одржува Европското првенство. Меѓутоа не одбија поради ни за работа. Драган Повер. Прво, морам да кажам една обшта констатација, дека сме сите среќни многу што е изграден овој стадион. Значи, мислам дека нема човек кој што е во фудбалот и во спортот во Македонија, па и пошироко оние кои не се во фудбалот и во спортот, кои не се среќни што Македонија има еден ваков, еден објект, не ваков. Значи за ваков. Не ваков. За ваков ќе речеме. А значи ќе се враќаме пак на муавето што го правевме преска. Значи некомпетентност. Некомпетентност, значи ние немаме се, не можеме да кажеме дека тој што го изведувал стадионот направил некои проблеми. Има и тука некои ситни работи, меѓутоа еве да кажеме што се случува. Значи се случува да ние во 2013-12 која година беше пуштен, добиваме стадион кој што е проектиран према параметри и критериуми од негде 1970-1980 година. Значи еден човек да бил што прошетал по стадионите европски во последните 5-6 десетина години, значи сосема инаку би изгледал тој проект. Почнувајќи од некои работи кои што може да се тешко изводливи, да кажеме приот кон стадионот, потоа паркинг простор, потоа број и комодитет на влезови, потоа структура, внатрешна структура, потоа распоред на простори, комуникација и нивна, како да кажам, аналогност со дејноста. Потоа не постои стадион, не сум видел во последните 20 години, да биде без VIP простор и без простор за новинари со посебни критериуми. Значи, за новинарите тоа ти знаеш веројатно, али VIP простор да дојде таму председател на држава, премиер, и ти да не можеш да го ставиш во еден соодветен VIP простор, так, да ти дојдат гости кои што на стадионите ни светот, ја за случај кој го споменам, дека на Феенот стадионот, кој што има 40 ложи, кој што вака како што сме тука, нели, има сепаре од тука балконче, од балкончето се гледа надпревар, внутра имаш интерна телевизија, послуга и сето тоа. Ти една ложа беше, се закупуваше тогаш кога ја бев, околу 300.000 марки годишно. Ја закупува овај големи компанији. Така. Да дојде ситуација да биде поиграна случај, во целата таа работа проблем искочи и теренот, кој што е
dole dobro podgotven, znači ima grejanje, svi te komponenti koji što treba da ga ima i poigra na slučaj, znači na toj teren za, ako kažem da je stadion odkoštao toliko koliko što koštao, ja nema da ga kažem sumata namerno, zato što i to je mnogo diskutabilno, ali terenot trebaše da bide jedan promil, znači za da dobijeme teren kako što go ima Real Madrid, Wembley i Emirate stadionot i sve to to, to je najnova tehnologija, firma Deso od Holandije go raboti to, a to je kombinacija na veštačka i prirodna treva. I trevata se ušiva i što je najinteresno, terenot je samo 6% veštačka treva, ostanati 94% je prirodna. I to je jedno vlakno hrani 16 vlakna okolo, idealno ramen, ima strašno kako da kažem, izdržljivost pogolema u odnosu na ovaj teren. Kaj nas, sam je teren koji je stajen, stajile, za to imaše godina dana problem, to je što je donel trevata, namjesto da donese treva koje što i busen od 5 cm, donel 2 cm, dojde jedno stručno lice, kopna taka i vika, ljudi ovdje ne može teren da vide. Ja vikam, ja ne se razbiram, objasni mi zašto. Pa vika, busen 2 cm, vika, korenot ne odi nadole i ne se spaja, nego korenot se širi okolo i od ova ne biva teren. Ti mi dozvoliš da ti prekrenem, ti prodlažim, ja me gleda sa linija. Dobro večer, povjerujete u programu ste. Dobro večer. Povjerujete? Alo? Da, ve, slušam mi. Me interesira u veza svoj stadion. Da, povjerujte. To je futbalski stadion. Tako. U koja funkcija je atletska staza? Znači... Imate li iskomentirati što nešto ili samo prašavate? Samo to je. Blagodaram mnogo ti. Znači ja možem da odgovoram. Atletikata ja deli sudbinata i na ostanatite sportovi. Прашање тоа зашто атлетиката во Македонија не е организирана, не е нити за Перо, нити за мене. Меѓутоа, а одговорот можевте да го, логички, да го самите излечете од она што до сега ние го разговаравте. Не, јас само... Убаво прашање постои нашиот глеж од причина што има една друга работа која што многу ја приметуваат или не ја приметуваат, јас не знам, кога веќе е решено да се прави атлетска патека, патеката за 100 метра, и на сосема другиот крај од таму каде што се камерите и VIP ложите и новинарите и така натаму. Не сум приметил ја. Секогаш еве на јужна, нели така? Таму е 100 метри, северна е главната трибина веќе. Место напред да биде тај позад и тоа е ајде промашено на некој начин, да кажам. Како беше на главното место е таму ја кај што седам. Имаше нешто така. Повели, Драган, почна со тревата или завеќе? Да, реков, завеќе, значи, тој што донел тако бусен од 2 сантима, абсолютно требал да знае дека бусенот нема да, коренот на тревата нема да проби и да се врже со основата, него дека ќе плива по горниот дел. И за тоа имавме година дена проблем со тренот. Ме и тоа за мене е поважна работата во делот на она што не се постави прав терен. И мислам дека со тој терен се вика Grassmaster, тој систем, со тој систем ќе бевме бар за милиметар поблиску до желбата да организираме. Немаше, Драган, заради тоа што ти ги спомена пред се условите за новинарите. Значи, прво се многу високо. Новинарите се многу високо. Под покрив. Мислам, нема логика. Втора работа е што новинарските ложи не е затворени, кога има време, не време. Мислам, можеш да влезеш унатре и ништо да не видиш. Затоа што се повлечени, има еден плато пред себе и публика и ништо не гледаш. Знам, коментирав еден отпревар вака. Значи, ајде, тоа тие се... Може би сетници, меѓутоа, многу значат зашто УЕФА, ФИФА, пред се за тоа води сметка. Ви положи новинари, па се друго постави. За публика, ако може. Добро, тоа... Меѓутоа, не сме... Извини, значи, не можеме да побегнеме од фактот дека државата сепак направи... Колку? 50-100 игралишта, колку направи?
Да, ама и тоа прашањето колку се во функција. Е, тоа е веќе друга работа. Значи, и колку е погодено местото? Значи, тоа е еден од деловите кај што можело да се направи повеќе. Значи, да се знае кои ќе ги одржува тие терени и, да, и сега, ако погледнате, ќе видите колку терени се во функција. Она што е прекрасна работа е се овие новиве терени за вештачка трева. Значи, со тоа се донесени на фудбалот многу големи поени, со тоа добар дел од родителите, кои што се мислат дали своето дете ќе го даат на кошарка, на ракомет или на фудбал, да. Сега попрво ќе дојдат у фудбал, затоа што порано ги носеа по калјуги, по, не знам, до коленици, по мразови, так. По терени, со џомби. Сега веќе вештачката трева е вистинската работа за фудбал, поготово за млади категории. Јас колку што знам, пред неколку месеци разговарав со председателот на Федерацијата, господин Тилче Ѓорѓевски, кога беа обезбедени тие 10 терени со вештачка трева. Значи, ми беше кажано дека се 10 терени со вештачка трева и дека се бараат места, стадиони каде што се постава. Не знам колку се поставени, не знам каде е таа работа. Па, јас не сум сигурен исто, меѓутоа знам дека имаше проблем. Значи, на економската ситуација во која се наоѓаме има последици и во тој дел. Конструкцијата на тоа беше, значи, општините обезбедуваат простор и дренажа, так. А УЕФА го обезбедува, ја обезбедува тревата. Дали ќе го запомните зборот? Идаме гледаш на линија. Поверете во програма што е? Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Гледач од Скопје. Вака гледам, малку покасно се уклучив. Добре. Гледам темата до каде води македонскиот фудбал, така. Да. Може ја да дам еден така едно видување, еден така осврт. Неодамна видовме дека на светското првенство како минали мали репрезентации од типот како Босна или Уругвај, да речеме мали репрезентации, односно држави, добро, кои имаат жители приближно како Македонија или нешто повеќе. Е сега, сите ние се чудиме како Уругвај континуирано долги години дава квалитетни играчи. Истото и со Босна и Херцеговина. Мислам, Босна и Херцеговина поново се, а не ли? Добро, без ръг. Значи, прашањето ми е вака сега. Зошто ние не можеме да дадеме квалитетни играчи? Сам постави прашање, сам ќе одговорам. По младинските школи што се и пионерските школи може слободно да пратат од ФФМ, речеме некој агент или луѓе нивни надлежни, што ќе ги контролираат, значи тимовите, да видат кои деца и какви деца играат. Значи нашиот проблем лежи уште во младинските, односно пионерските школи. Значи, ова го кажувам затоа што јас сум, значи, сум го осетил тоа на мој грб како родител. Апсолутно сте во право тука и ќе ви помогнам, ќе ви дополнам. Да, добро, јас само да, еве, да кажам, па после ви е. Само побрзо, ја болам, времето не е при крај. Да, добро, да. Значи, ако сум ја работник, а моето дете е талент, не значи дека нема право да игра и да успее во фудбалот. Така. Ако тој некој е некој нешто, а неговото дете е антиталент, игра може... заради тоа што човекот може да финансира нешто. Така, да. Значи, тука е проблемот. Се повеќе и повеќе ќе паѓа. Мене 36, него ќе дојаме до позади Луксембург. Така, ве разбрав и благодарам што се јавите, јавите се повторно. Драган гледачот, има ли право што... Јас кусо, ке се бидам најкусо што можам да одговорам. Абсолютно е во право гледачот, да проблемите лежат од почетокот. Нели ова што го реков уште, да. Тоа 2001, тоа требаше да биде стратегија на македонскиот фудбал. Значи, тука имате системско нерешавање на работите, апсолутна дестимулација на луѓето, тренерите кои што работат со младите категории,
тотално неусловни терени и останата инфраструктура, и сега ќе кажам едно многу, многу едноставна споредба ќе направам. Ако некој дете тренира на некој игралиште, драча, окей, тебе, например, или, и има три тренинга неделно, на 30 играча имаат 5 топки, тоа дете, да работиме во весела математика, тоа дете во рок на една година ќе удри топката 2000 пати. Супер талетиран дел. Истото дете во Германија или во Холандија ќе удри топката 200.000 пати. Па можеме да бидеме супер талентирани, можеме да бидеме васионци во тој дел, не можеме да одиме. Затоа нашиве кои ќе играат улица на улица со 6-7 години ќе ги направиме салата, она што викаме народно, али веќе на 10, 11, 12, 13 години сите веќе не пристигнуваат. Така да тоа е објективна ситуација која што пак реков системски нерешена, значи таа ќе тера. Добро вечер, во програма сте. Добро вечер. Сакав го познавам лично господинот Томовски. Да, поверете. Сад да ми кажите кој го води македонскиот фудбал за да зборуваме каков успех очекуваме. Само ако бев случајно во Битола, онако се деси Вардар, поточно Пелисер, Вардар, па видов кој е делегат. Па кој оној човек, јас нема да го осудам и нема да го напаѓам, каде може да створи ред тој? Ако бил Вујче Поп, ја може, Владика, ја можам одма Поп да станам. Така, оди тоа, ние че не 36 места, 360 места че паднеме долу. Так. Дали се сложбите со ова јас шо ви викам? Ева, тука е Томовски нека одговори. Ви благодарам што се јавите. Без влакно на јазик, значи во фудбалот во Македонија постои и институција која го води. Начинот на водење и самата функција на фудбалска федерација е малку кај нас уште од почетокот на функционирање изместен. Значи фудбалската федерација во поголем дел на развиените земји е сервис на фудбалот. А кај нас ги диктира работите и тоа е нешто наследено уште кога дојде првиот председател кај нас. Така да, дури едно, јас и на перо е сега ќе го прашам, дали знае кој е председател на Германската федерација или на Швајцарската или не. Знам дека не знаеш. Не, не интересува. Значи, кај нас се тие работи малци изместени. Тоа зашто се така изместени е баш поради она луѓето кои што учествуваат во фудбалот. Ние своевремено по возрастните памтат поведовме една иницијатива да тие кои што инвестираат и тие што ги водат клубовите, да тие имаат значителна улога во функционирање на македонскиот фудбал. Меѓутоа, 20 и нешто години после тоа во Македонија не функционира уште дружение на прволигаши. Значи, ако збориме за институцијата каде што треба да бидат застапени оние кои што инвестираат, ние имаме ситуација да во таа институција имаме највише аматери. Па луѓе, ако сакате така, па да направиме аматерски фудбал. Значи, професионализмот на професионалци, аматеризмот на аматери. Може да те прашам нешто. Како фудбал имаме ние, професионален или општински? Пошто инвестираат само локалните самоуправи кај нас. Добро, тоа е едно прашање, рековме, пак се враќаме назад на почеток. Значи, не се обезбедени услови да луѓе на вистина имаат желба да инвестираат. Јас, друго, драга ми сакала, малко како шега го кажав, меѓутоа, друго сакам да прашам, што ми се чини многу по-битно и најбитно во целата оваа работа. Државата ни е вакво како што ни е, за жал, би рекло биполарна, со многу политика, исполитизирана до крајни граници. Дали председателот, односно федерацијата која што постои и би требало на друг начин да го води фудбалот, нели, сега е принудена да води политика, а не да обрне внимание кон фудбалот? Што и да е, тоа треба да биде усмерено кон подобрување на условите во македонскиот фудбал. Како кога да стане политика? Имаме условно речено албански клубови кои што се закануваат цело време дека ќе напуштиме фудбал во Македонија, ќе се приклучиме кон Косово и така натаму. Од друга страна некој дава, не дава, се
Не знам се, стварно не го разбирам. Тоа се сепак за мене лично бар вон фудбалски теми. Ја лично сум аполитичен, да бидам искрен. Значи, и тој дел немам намера да го коментирам. Меѓутоа, у принцип, морам да кажам, ми пречи преголемо мешање на политиката во спортот. Не би требало воопшто да се меша? По статутот на ФИФА стои дека ич не треба да се меша, меѓутоа сите знаеме како стоја проблемите. Значи, сум разговарал со многу спортски работници, сме разговарали и јас и ти на оваа тема. Сите во принцип се за тоа дека политиката не сме да се меша во спортот, воопшто, поготово не во футбол, меѓутоа, ке нас е се исполитизирано. Ти се сложиш, не мораш да коментираш, но да ти мораш да се сложиш. Ја ке го прокоментирам со два збора. Сиромашките ние. Тогаш не е јасно каде да има македонскиот фудбал, кај тоа така. Да, без оглед. Колку чини на ваков терен? Вештачките терени чинат негде, дренажата е помеѓу 80 и 100 илјади евра, значи подготовката, и негде теренот може да чини исто така, некаде 100 и нешто илјади евра. Значи, во моментов постојат и кинески варианти и така, кај што за околу 200 илјади евра може да се направи многу добар фудбалски терен, зборам за вештачка треба. Добро, Драган, една друга работа, значи имамо ше неколку минути. Каде е сега улогата на клубовите, зборуваме, нели, е, условно решено, професионални сме, имаме Орце во Турново, Башкендија веќе има спонзор, во Вардар има спонзор, Битола и така натаму. Зошто сега, условно речено, тие газди, има најава дека Шкендија ќе прави камп, не камп, него помошни терени, дека услови ќе се створи Самсоненко во Вардар, меѓутоа, тоа толку застанува. Каде се сега газдите на клубовите и окренат нивото на собствените клубови? Значи, дел од луѓето кои што влегува во македонскиот фудбал се хендикепирани, бидејќи хендикепирани, не знам да погрешно. Хендикепирани во смисла на инвестиции, на информации. Значи, не се доволно информирани кај влегле и не се доволно информирани како треба да ги организираат клубовите. Тоа можам потполно слободно да кажам. Така да неколку клуба наши пластично ќе ти објаснам. Ако треба да идеме, например, сега со такси за матка ни од овде, ние знаеме кај по, да. Знае, по јужен булевар, таму ќе отидеме. Ако некој странец дојде тука и го плати на такси, може да се случи и преку Драча, а може и преку Велес да го однесат до матка. Така да, клубовите кои што, големиве клубови кои што добија на вистина изворедни спонзори, по мене и тоа му недостасуваше на македонскиот футбол, сигурно ќе стигнат таму кај што тргнале. Они генерално знаат каде треба да стигнат, меѓутоа ќе ги кошта и време и пари. И потоа сега доаѓаме на еден друг терен во фудбалот, а тоа е менеджментот. Значи, од моите искуства кои што не се ниту македонски, ниту балкански, ниту европски, туку светски, можам да кажам, дека е тоа еден сегмент кој што во моментов е на... Ако ги гледаме сите струки во фудбалот е на релативно ниско рамниште и дека е тоа сегмент кој што треба и во нашиот фудбал да се фаворизира, затоа што на нашиот фудбал, на нашите фудбалски клубови, на фудбалската федерација недостасуваат вистински менаџери. Менаџери не зборам овие што што прават луѓе кои што знаат да водат клуб така натаму. Апропо Муаметов Јазда, не испуштам нешто, еве, почитувам веќе дека имам сосема компетентен, имам сосема компетентен соговорник, веќе потврдува и господја Изабел Дупон, господја Изабел Дупон, што не Изабел Мени, така, таја Ленс, позитивни, вели, мислење за Македонија, подводнеме престој овде во Цементарница, вели дека Цементарница е мал клуб, и дека господин Атомовски може да води било кој клуб во Европа. То, значи, согледувајќи изводите се. Ми објаснија после дека како сум го подплатил. Новинарот. Така да ја бев исклучително среќен. Многу пати дознавам во животот работи. Да не ја подплати и господин Изревол. Кој што не сум ги знаел, да. Значи, ми остана уште едно прашање за крајеве во 8 часот. Ќе можеш ли во 2 минути
да во две минути да ми кажеш што се подготвува 2015 година од страна на УЕФА ФИФА. Да, сосема куса една скоро беззначителна промена, значи ФИФА агенти више нема да има од 2015 година и се преструктуира тој дел на начинот на трансферирање на фудбалери меѓу клубови. Луѓето се снаоѓаат, значи се во моментов трае една трансформација, каде што еден дел од поголемиве агенции формираат инвестициски фондови. А во едина секој ќе може да прави трансфери, ФИФА го ограничува процентот кој што ќе можат тие што работат трансфери да го земат, тоа е 3% од играчот и 3% од клубот. Ова стапува на сила негде почеток 2015 година и оние што знаат што треба да направат, веќе го прават тоа. Веќе прават. Да. Тоа ќе има и посредни влијанија и некои други работи кои што се врзани со овој функционирање на клубовите, но меѓутоа немаме време тоа да го објаснам сега. Да, ни остана уште многу теми. Значи, сакав вечерва да направиме муабет, меѓутоа не успеавме и затоа велам ќе ми бидеш гостин повторно. За Балканската лига, за Вардар, за УЕФА, за ред други работи, за планови за организација на таа Балканска лига, како би одела, што би одела. Меѓутоа, Вардар сега учествува во едната јужноевропска лига. Значи, сето тоа е поврзано со теме на некој начин, пошто знам некој покрај се Вардар ти беше... Да, Вардар ми беше и останува голема љубов. Ето така. Најубавите моменти од животот сум ги поминал. Во Вардар и со Вардар. Мене ми останува само да ти заблагодарам за учеството, што одвои време да бидеш мој гостин вечерва. И моето обетување дека повторно ќе бидеш гостин, значи ќе го исполнам многу брзо, а ќе има што да зборуваме. Да, ќе ми биде драго и ќе ми биде драго и уште поактивно учество на вашите гледачи, со оглед на тоа да знам дека постои голем дел на таа публика, влюбеници во фудбалот и сето тоа кој што малку поизворно и малку на поинаков начин сака да добијат вистинска информација. А бидете убедени дека ќе ја добијат. Ќе ја добијат особено, а еве ќе испуштев една тема, тоа е на јавачките групи, особено комитите, во тој дел си обинувано за ред работи со комитети се ги потплаќува, се ги купува. Меѓутоа тоа е тема за на друга емисија, друга тема. Ќе биде убава тема и ќе ги покарам и комитетите да така, веќе веќе се покарам и да кажат они што знаат во врска со тоа. Така. Драги јас благодарам што. Благодарам. Беше мој гост. Почитувани гледачи, тоа беше првата емисија од новата сезона Арена. Се гледаме за 7 дена со нова емисија.